Репрезентацијата на Македонија доживеа убедлив пораз од Данска со 4:0 на гостувањето во Копенхаген и го заврши настапот во баражот за светското првенство. По изранетото прво полувреме без голови, домаќинот го скрши отпорот во втори дел. Микел Дамсгард го отвори резултатот во 49-та минута, пошто следуваше брз колапс на македонската одбрана. Густав Исаксен беше двоен стрелец во 58-та и 59-та минута, носејќи недостижни 3:0 за Данците. Конечниот резултат го постави Кристијан Норгард, кој реализираше во 75-та минута. Па, нема на што да сум љут. Дојдовме тука за да победиме, изгубивме, тоа е дел од спортот. Идеме даље. Не сметам дека овој пораз треба да не бутне надоле или такво нешто. Тоа е погрешно. Баш моментално, напротив, после два пораза така поголеми и баш та денеска, океј, ни дадоа три гола за 10 минути. Од внатре тоа изгледа како грешка по грешка по грешка и примаш три гола. И тешко е да се искочи од таа ситуација, затоа што внатре си и не знаеш како можеш да помогнеш во моментот. Сега ние може сите да седнеме после утакмица и да кажуваме: „Е, ова можевме да направиме, ова можевме.“ Ама тоа е ситуација на терен. Македонија немаше одговор на силниот налет на Данска во второто полувреме, па мундијалскиот сон заврши со тежок пораз на паркен. Останало само да се одигра ревијално тој натпревар против Ирска, која што пак беше поразена од Чешка по извојувањето на пенали. Помеѓу Данска и Чешка ќе биде финалето, а за тоа кој да обезбеди билет за настап на светското првенство.